ГФК осоглаба официјално новата фудбалска сезона ја отвори со натпреварот во 16 финалето на фудбалскиот куп на Македонија против Пелистер од Битола. Штета што овој дуел се играше по неподносливо топло и спарно време, па фудбалерите на двете екипи одиграа под своите можности, а многобројната публика немаше можност да го види тоа за што дојде на стадионот Никола Мантов. Пелистер одигра колку што му е потребно и на искуство стигна до минимална победа од 1 спрема 0, со голот што го постигна Благојче Главевски во второто полувреме. Осоговци најдобрата шанса ја имаа пред крајот на натпреварот, но искусниот Паунов немаше среќа и прецизност да ја претвори во гол за израмнување. Сепак, кога секој се собере, во Осогово може да бидат задоволни од нивото на кое одиграа против второлигашот Пелистер, кој до пред некој месец беше второлигаш. Едно од најголемите изненадувања во 16 финалните натпревари направи екипата на Кит Го Пехчево, која го совлада Шкупи со 2 спрема 0. Кораб го победи Борец со 1 спрема 0. Влазерими е поразена од Беласите со убедливи 0 спрема 4. Вардар од Неготино од Скопје со 1 спрема 3. Поешево од Брегалница Штип 0 спрема 8, а Тиквеш ја изненади Ренова, победувајќи ја со 2 спрема 1.